почитувани политички опоненти. Не би успеа црното сценарио за создавање на политичка криза во Република Македонија. Свесно и пресметливо, преку нелегитимни средства, се обидовте да ја соборите легално избраната власт, власт која го доби легитимитетот токму од граѓаните. Граѓаните и европските представници ја препознаа вашата искривена перцепција и желба за власт и ви укажаа дека грешите. До пред десетина дена бевте цврсто убедени на бојкот на овие локални избори, за потоа да се попишманите како мали деца и на брзина да изготвите неквалитетни листи за советници и кандидати за градоначалници, да препишете програми и да ветувате реализација на проекти, копирајќи ги нашите агенди. Препознатлив е вашиот стил на ниска политичка култура, лична дискредитација, гола и празна реторика. Граѓаните, по кој знае кој пат, очекуваа конструктивни решенија за нивните проблеми, односно содржајна и квалитетна програма. Но и овој пат во 2013-та. Вие останавте заглавени во вашиот неконструктивен, ограничено некреативен и крајно злобен ум. Јавноста деновиве со право прашува, дали можеше да се направи една заедничка листа за Тетово? Дали е точно дека представници на ВМРО-ДПМН се обидуваа да стапат во контакт со СДСМ и да се договори една советничка листа во интерес на сите македонци во Тетово? Дали е точно дека ги одбивте овие обиди за политичко помирување во интерес на Тетово? Дали за неколку бедни вработувања се ставивте во функција на досегашниот градоначалник? Дали е точно дека во изминатиот период се одржани повеќе состаноци помеѓу челници од Обштинската организација на СДСМ и досегашниот градоначалник, на кој отворено се разговарало за вработување на 10 учителки и дополнителни 20 лица со договор на дело во локалната самоуправа и јавното комунално предпријатие во Тетово? И кога смека и дуелот? Дуел ќе има. Да, точно слушнавте. Дуелот ќе биде на 24. март 2013. година. На овој дуел повторно ќе изгубите, исто како што изгубивте во 2006. година, 2008. 2009. 2011. бидејќи немате подршка од граѓаните. Апатијата во која што се наоѓа СДСМ е очигледна, а распадот е неизбежен. СДСМ и нивните погубни политики на чело со вечниот лидер се прочита на книга и треба веднаш за секогаш да заминат од политичката сцена. Се надеваме дека овој пат СДСМ нема повторно да бараат алиби и за овој политички пораз. Граѓаните и овој пат ќе ја препознаат вистинската опција и ќе гласаат за ВМРО-ДПМН, а 24. март ќе биде запаметен како датум од кога Македонија продолжи да чекори кон посветла иднина и просперитет.